much, Mr. Saracini. Dear Deputy Prime Minister Mrs. Gorkowska, dear panelists, dear representative of the civil society, dear journalists, dear friends. Ви благодарам, господине Сарачини, почитувана подпредседателка на владата, господја Крковска, почитувани представници на државните институции, на граѓанското општество, медиумите, почитувани посетители, почитувани пријатели. It's a pleasure for me to be here today because I think the topics that will be discussed today and the research that you have conducted is very important nowadays because it's at the core of any democracy. And I would like to start my speech by coming back to some basics. The word democracy literally means rule by the people, and it can be defined as a system of government in which the exercise of political power and authorities is vested in people through their elected representatives. Навистина ми е мило што навистина ми е мило што имам можност денеска да се обратам на оваа тема во однос на ова истражување кој што сметам дека е многу важно и дека е во сршта на демократијата. И ќе започнам со тоа што ќе потсетам на некои основни дефиниции. А тоа е дека зборот демократија буквално значи владење на народот и може да се дефинира како систем на владење во кое остварувањето на политичката моќ и власт е во рацете на луѓето преку нивните избрани представници. Governance is the way a society is governed. Principles of participation, transparency, accountability, inclusion, non-discrimination and rule of law are the cornerstone of any good governance system. Владењето е начинот на кој што општеството се владее. Принципите, начелата на учеството, транспарентноста, отчетноста, инклузијата, недискриминацијата и владењето на правото се каменот темелник на доброто владење. And speaking about people means by default diversity of opinion and diversity of interest. As a consequence, a democratic state establishes and embeds mechanisms and structures that enable diversity of opinion to interact peacefully in order to find compromises. Hence, dialogue, interaction, check and balance are other key elements embedded in any democratic and good governance system. Кога зборуваме за луѓето, за народот, тоа значи секогаш дека ќе има различни мислења и различни интереси. Последователно, демократската држава воспоставува и вградува механизми и структури кои што овозможуваат разновидни мислења, кои требаат да имаат интеракција на мирен начин со цел да се најде компромис. Од тука диалогот, интеракцијата, проверките и другите клучни елементи вградени во една демократија и добро владење. Nowadays, democratic models are being challenged by increased polarization, misinformation and fake news, and social media algorithms contribute to radicalize opinions and to reduce space for dialogue, comprehension and compromises. North Macedonia is also experiencing such challenges, as well as Switzerland, and the space for constructive exchange and dialogue is undermined. Во денешно време демократските модели се соочуваат со предизвик од зголемената поларизација, погрешните информации и лажните вести, а алгоритмите на социјалните медиуми кои што придонесуваат за радикализација во мислењата и намалување на просторот за диалог, за разбирање и за компромис. Северна Македонија исто така ги искусува овие предизвици и просторот за конструктивна размена и диалог се подкопува. Therefore, it is essential that institutions and citizens who believe in democracy work together to build bridges to overcome polarization and to share reliable information that enables objective discussions and informed decisions. And in the democratic state, civil society and media have a key role to play, to monitor the performance of state institutions and politicians and to ask for accountability and transparency, to monitor the way funds are being used, but also to give voice to marginalized groups, in particular women, youth, minorities, to ensure that their interest is also being taken into consideration when decisions are being made. And last and not least, but to advocate and develop
policies that are effective and inclusive. Затоа од суштинска важност институциите и граѓаните кои што веруваат во демократијата да работат заедно во градење на мостови за надминување на поларизацијата и да споделуваат веродостојни информации кои што ќе овозможат објективна дискусија и информирани одлуки. Во една демократска држава, граѓанското општество и медиумите играат клучна, суштинска улога. И тоа во наблюдувањето, следењето на работата на државните институции и политичарите и да бараат поголема транспарентност и отчетност. Да ја следат и наблюдуваат употребата на средствата и спроведувањето на проектите, да им дадат глас на маргинализираните групи, пред се тука зборувам за жените, младите, малцинствата и да се овозможи и нивните интереси интересите на оние со помала моќ да бидат вклучени при носењето на одлуки и да се залагаат за развивање и спроведување на делотворни и инклузивни политики. And to be successful, and maybe that's the most important, cooperation between public institutions and civil society is required. And I think today we see on this panel that you have both, and I think that's very important to have this dialogue between the key actors of any democracy. И за сето ова да биде успешно, она што е всушност најважно е да постои соработка меѓу јавните институции и граѓанските организации. И како што можеме да видиме денеска на овој панел ги имаме двете страни представени и мислам дека е тоа од суштинска важност во развивањето на демократскиот диалог. I would like to underline again that polarization can weaken democracies and impede effective efforts towards reform and processes that at the end should ensure decent life for all citizens. So far in North Macedonia, the civil society have achieved many successes working together and engaging with the state. In today's challenging world, it's crucial that this civil society works together to depolarize society by offering civic space and information on important issues, more knowledge, expertise and information that help the reform process and, more importantly, the successful implementation of policies. И на крај повторно сакам да нагласам дека поларизацијата може да ги ослаби демократиите, да ги попречи колективните напори во насока на реформи и процеси кои што треба да обезбедат добар живот за сите. Досега во Северна Македонија граѓанското општество заедно има постигнато многу успеси на кои што кон кои што сите заеднички многу допринесоа. Во денешниот свет на предизвици, од клучна важност е македонското граѓанско општество да работи заедно во насока на деполаризација на општеството, преку нудење на граѓански простор и информации на важните прашања, повеќе знаење, стручност и информации кои што можат да помогнат во процесот на реформа и она што е уште поважно во нивната успешна имплементација. And Switzerland has done and will continue to support these efforts, not only here in North Macedonia, but also in my own country. And I'm looking forward for the discussion, to listen to the panelists, but even more importantly, I'm looking forward to see what this will bring in terms of improvement and implementation, again, for the well-being of all the citizens of North Macedonia. Thank you very much. Blagodaram, falem minterit. А Швајцарија ќе продолжи да ги поддржува овие напори не само во наредните години, не само овдека, во оваа земја, туку и во нашата сопствена земја. И навистина, едва чекам да ја чујам денешната дискусија и не само што има тоа денеска да се каже, туку и што тоа понатаму ќе донесе во насока на подобрување на благосостојбата на сите граѓани во државата. Ви благодарам.